Добро вечер, почитувани. Ова е емисијата Импромту. Денеска ќе зборуваме за македонската кујна. Колку е таа прифатлива, колку е таа препознатлива, колку е таа убава и колку со македонската кујна или преку македонската кујна можеме да ги донесеме туристите кај нас. Дали одиме во вистинска насока, презентирајќи го она што ни го ставиле нашите баби? За македонската кујна, за квалитетот на македонската кујна и за тоа колку сме препознатливи денеска во емисијата Импромту, почитувани. Останете со нас. Како што веќе кажав, препознатливоста на македонската кујна и нашата гордост со она што го имаме, она знаеме и оне вкус препознатлив кој што сакаме да го презентираме на сите оние кои што доаѓаат во нашата убава Македонија и во нашиот убав Охрид. Моите вечерашни гости со кои што ќе разговарам на оваа тема се главните готвачи од хотелот Бетон и од хотелот Гарден. Тоа се Владко Георгиевски и Димитар Арнаудовски. Добро вечер, добре ни дојдовте. Добро вечер. Јас кажав дека имаме препознатлива кујна. До сега ние си се гордеевме со неа. Редно време е да ја презентираме и надвор и токму преку оваа кујна да привлечеме уште повеќе туристи. А јас верувам дека туристите кои што доаѓаат точно знаат што барат и со некое однапред некое знаење може би доаѓаат, затоа вие ќе ни кажете поединечно, затоа што секојдневно се соочувате со туристите. Кажете ми на почетокот на емисијава, дали сте задоволни со тоа колку ние ја промовираме македонската кујна и дали знаеме ние што имаме всушност? Какво богатство имаме преку кујната? Па да, хајде, јас прв да почнам. Нормално дека ние секој ден се соочуваме со гостите и знаеме што точно гостите барат од нас, како главни кувари да му спремаме и зошто точно се дојдени, што е то што парет за ние да го спремаме. Значи, пред се, гостите што идат во Охрид, сите се дојдени претежно, значи поголем дел да пробат рибата од нашето Охридско езеро. Значи, дефинитивно ние сме доста познати по Охридското езеро и бавината градот што ни е дал тука. Чистата вода во езерото, сите се воодушевени, рибата што е имаме прекрасен избор имаме пастрмка што е доста златна пастрмка, ние како што се викаме, белвица, јагула, краб и многу други риби. Значи, сепак, сите гости што доаѓаат сакат да пробат риба од нашето езеро. Тоа е тоа што најмногу го барат. Но дали го имаме и дали го нудиме? И дали сме име да го нудиме? Имаме даено под концесија Охридското езеро, имат концесионер, имат ограничување колку може да понудиме ние. Јас мислам дека е доволно то да не го штетвиме Охридското езеро на размножување на рибите, има доволно. И Охридска пастрмка, и белвица, и плашица, и краб има доволно, а се земит кај концесионерот и можеме да понудиме гостите да вкусе таа риба со на некој модерен начин или некој стар наш традиционален начин, како и да направиме, нив верувам дека стално се задоволни. Така. Да се надоврзам нова. Значи, туристите кои доаѓаат, особено странските туристи, се може да видат на интернет и по социјалните мрежи како слика, значи што може да понуди Охрид и Македонија. Единствена работа која не може да ја видат, тоа е вкусот. Так, и да ја осетат, тоа е вкусот на храната која ние ја нудиме. Како слики ќе ги видат, значи дали ќе видат на традиционален начин спремано, дали ќе биде на модерен начин спремано, но вкусот треба ние да го доловиме, откако ќе дојат гостите. Кога сме кај фондот на производи кои можеме, артикли кои можеме ние да ги понудиме,
Е, конкретно за, за Охрид, пошо зборуваме, не се само производите кои ни ги дават езерото. Значи, без разлика, нормално, како, нај, како најпродаван производ од... Од... Но од туристите, нели? За, за туристите е рибата, так, главно. Так. Значи, но мораме полека, полека мораме да им ги нудиме и оние старски рецепти кои ги имаме, како што спомнавте, од нашите баби. Да. Но ние, наша работа е како главни готвачи да им го представиме на малце по модерен начин, бидејќи како слика туристите ќе го видат дека е традиционално, традиционална храна. Но модерното внатре е самото сервирање ние кое што ќе му го предложиме, некоја нова комбинација. Значи, пошо нашите туристи се надевам дека не се еднаш и за секогаш да дојат во Охрид, треба да се враќаат. Секое враќање не треба да им биде еднолично. Значи, шум некој дошол пред 10-20 години, пробал охридската пастрмка како таква во тоа време како се спремала, ние мораме сега истата таа пастрмка да ја направи на некој малце помодерен начин. Значи, пак гостинот да биде задоволен дека пробал нешто ново кога дошол повторпат. Така, некако како помодарство ни стана да се отвараат италијански ресторани, се отвараат за морска храна, не знам, јапонска. Не велам да ги нема. Значи, ако ги има, но сепак треба да тежнееме кон на нашето. Дали се уште, кога доаѓаат, да речам, гостите, бараат лазањи, бараат нешто... Ајде, пицата е веќе неизбежна. Да. Вака, сега, Охрид како туристичко место е добро да имат од сите врсти на храна. Така, секакви вкусови. Не? Секакви вкусови. Значи, да не му е... да дојдат гостинот да се чувствуваат како нешто фиктивно прамавета стандардно едно, туку да има разновидна италијанска кујна, индиска кујна, значи да. Ништо не е спорно. Еве папчина ирски, тоа е супер. Да да не биде секој ден ако една недела секој ден да е во едно исто ресторанче или хотел кај што се нуди само една иста храна. Да има различно. Али според мене треба ние да задржиме охридски јадења, да ги, како што кажа колегава, да ги направиме од година година помодерни, да излегат нови вкусови, комбинации да направиме со зачини. Имаме доста зачини што можеме да импровизираме, да си играме со храната. Значи, луѓето кога дојдат гостинам, кога пробат, вау. Едноставно да направи да го... Умет, да, тоа то е уметност. Треба да ги направиме и тие стандарди. Секој што дошел во Охрид, тој што пробал стари охридски јадења, сите се супер, само треба да ги модернизираме, треба да нормативов. Не мојме, овдека претежно во градов, задоволни се некои гости, а глед голем тајнер, богат тајнер. Не е работата да му дај само голем тајнер и богат тајнер. Значи, треба нормативов да се знаат кој кафе. Не е само дај му богато јадење, ќе се најат и чао. Треба да ужива во да е мало, складирано, убо, си има... Тоа ни е да, некој поголем проблем кога станува збор за домашните туристи. Значи, ајде, странските туристи имаат разбирање и знаат, пошо доаѓаат од некој земји кај шо... кулинарната култура е на поинакво ниво него кај нас. Нашите туристи, домашните, се очекуваат количини. Значи, а не сметајки на тоа дека со самата количина и искрено, вистински се губи квалитетот на храната и нутритивните вредности. Значи, ние како готвачи ги имаме тие способности, тој истиот норматив кои го даваме истите намирници, ние од тие намирници да направиме нешто помало, нормативот да се скрати, значи, а да се задржат нутритивните вредности. Значи, повторно да ги имаме истите состојки на чинијата. Значи, да не биде пренатрупано. Тоа ни е цел, а се надевам дека полека веќе одиме на кај тоа. Исто, како што спомна и Владко, сите тие намирници кои ги користиме да се локални. Значи, од самите зачини,
Шо, еве, јас сум, некој хоби ми е, мене со зачините, цела Галичица е пребогата. Значи, со некој зачини кои во многу од тие ресторани наши не се ни користат. Вистина ли Босилекот се го користите како еден од најбараните зачини во моментов? Значи, како зачин? Покрај нането и покрај... Некако најбаран, него во зависност од комбинацијата со која храна. Так. Значи, за типично за охридската кујна, јас можам да ги набројам некои кои јас ги користам. Значи, неизбежен ми е розмаринот, неизбежна ми е мајчина душица, чубрица, значи, во количини, како, пошо нормално секоја билка од тие како зачин дават посебен шмек, јачина, значи, не смееме точно, да претераме, знаете, да изкомбинирате, да претераме со нешто за да се избегне тоталниот вкус на храната. Значи, мора да се напред комбинацијата како што треба. А ги имаме доста такви зачини кои не ги користиме. Босилокот е уште на времето старите го користеле. Ние не сме знаеле. Значи, имаме некој вакуум период кај што тие зачини старски не ги имаме користено. Да, трчавме од надвор да донесеме. И имаме генерално проблем кај што на пазарот во Охрид не може да се најде. Да, и тоа е Босилек, како свеж. Босилек, розмарин, мајчина душица, еве, јас искрено во јадења користам и смрека. Да. Так. Никој пат не можеш да излезеш на пазар да најдеш од да некогаш свежо користите некогаш сушено нели на нешто зависност ние немаме таков пазар кај што на пример ќе ги имаат сите работи свежи носо. Так. И ги немаат во град. За жал ги немаат. Многу јас верувам дека многу од општеот дома се сака да си пробе некоја, а не може на пазар да излезе да си најде некој свеж розмарин, ај розмарин горе долу го имаме и по дома, ама босилек да се најде, мајчина душица на пример да си излезе на пазар да си пазаре за дома, а се спремат, ги нема тие. Тие се свежи, многу добри зачини. Јас верувам дека секој сака да ги проба. Ама ги нема во пазар да се земе. И тука имаме генерално проблем. Така. Значи тука ние немаме уште многу да зборуваме на оваа тема, значи останете со нас, тука мора да направиме еден пресек за реклами и се враќаме веднаш во студио, продолжуваме со истата тема и ќе ве презентираме еден снимен разговор. Останете со нас. Да, тема на импромт почитувани за оние кои што може би малку подоцна се вклучија во емисијава е македонската, поточно охридската кујна или кујната во овој регион, овде што ја имаме. Наша гордост во секој случај, а темата на емисијава е колку ние можеме да ја презентираме истата надвор и колку ја користиме или пак сакаме да се придобиеме од она што ни се нуди од надвор. Мислам дека расте нашата свест, да речам, за она што го имаме, за ова богатство кое што го имаме тука. Тука би сакала да ве прашам, напоменавте, значи, дека ги враќате повторно оние стари јадења од нашите баби на почетокот на емисија, вас споменавме. Да. Дали може би чомлекот е тука? Дали може би, ете, гемлезето ќе го споменам, питулиците? Дефинитивно, тие се... Сушените пиперки, гравче, тавче, охридското макало. Макалото, да. Во секојдневната работа веќе ги користиме. Значи, дури во интернационалната кујна, пошто нормално секој ресторан си се сортира на некој начин дали ќе работи по национални теркови или по интернационални. Еве, конкретно Гарден интернационален ресторан, но значи сите тие наши стари намирници ги јас лично ги користам во новите јадења. Значи во било кој месни, рибни, па дури во морски специјалитети кога имаме нарачки такви, ги користиме и традиционалните намирници. Сакаат да пробаат нели кога еве, пак ќе се навратам на чомлекот, малку специфично јадење кој што ретко кој го пробал, но ако го понудите, сакаат да пробаат? Дефинитивно сакаат све. Кога се објасни дека е наше старо, автентично. Покрај тоа што сакаат да пробаат и многу пати ми се десило и гостинот ми побарат рецепт. Значи, толку што бил задоволен, значи бил душел и дефинитивно си сакати. Гемлезето и питулиците ги пробивме. Тоа е факт.
Тука морам да прашам дали може би има можност да си ги заштитиме како наши. Ја имаме само охридската торта како брендирана. Ете, ја добиле идејата и благодарение успеале да ја заштитат како охридска торта. Но дали мислите дека и некој од јадењева треба да се заштити, да се брендира како охридско и да се нуди? Дефинитивно може. Дефинитивно може, само еве на пример имаме џумлезијада. Таа манифестација во Охрид неколку години е, само што за жал не е толку изразита. Тоа треба секоја година кога ќе дојде датумот да се дават флаери, да се презентира. Сега се применува во Охридска софра. Да. Мислам таа се нудат и други јадења, не е проблем, сакам да кажам како манифестација да испани секоја година да се одржават и да е на све повисоко ниво, да идат гости да се заинтересирани, да видат што се работи на тој фестивал. Да не само локална манифестација и само да биде население да е присутно. Да. И така ни е најдобро мојме да ја заштитиме, зашто тука го презентираме, тука ни е фестивалот и тука веќе го ставаме тој бренд. Јас мислам по таа насока треба да се доста добро ќе се пробие. И ќе е препознатливо. Да, но сепак некој треба да го потегне ова со брендирањето, затоа што да не ни се случи Ајварот да ни го, како што ни го зеде Ајварот, нели? Да, така. За жал. За жал. Се нудат ли тие јадења, да речем, како зимници што ги правевме порано, сега гледам дека ги нудите да, и во да, хотелите, рестораните, да, како пред. Преку цела година јас верувам дека повеќе ресторани го нудат и Ајварот и Пенчурот и Макалото, значи сите тие работи ги нудат преку цела година. Еве зимскиот период сега е со туршијата. Значи исто која што е домашен производ, значи ретко некоја индустрија значи може да се вмеша тука, него најдобро е секој ресторан, секој објект да си приготвува собствен асортиман на таа туршија. Значи да се нуди наместо тие пример краставици, домати во овај период кој што вистина нема никаков вкус. Да. Тоа што ше име висока цена и ништо не е квалитет. Она миризба на охридскиот патлиџан, ја немаме воопшто во овај период. Така да најдобро е со тие зимници да алтернатива да се нуди на. Значи комбинација со годишното време. Да, да, да. Исто можеме да понудиме многу пониски цени да не биде. Да, ако правиме менија. Не можеме да направиме и за разлика, јас сега имам искуство, сум работел Швајцарија и Германија. Кајниф е друг е системот на работа. Кајниф патлижанот, крставица преку цела година си име иста цена. Значи, Кајниф, кога се склопите менито, кога се правите расход, колку е добивката, колку е тие, може во секое време, исто му е лете, зимете, иста е цената. Кај нас имаме многу голема разлика на цена. Ако е крставицата на лето 30 денари, имаме период кај што е 180 денари. Значи, немаме тука калкулации да правиме. Регионално се тие проблеми, пошо, како што кажав, охридскиот патлижан си го имаме од тука. Да. Значи, во тој период... Да, но е прав охридски патлижан во август го имаме. Така, дури да, во... и многу мал период го имаме. Мал период е, нормално, да. Го имаме тој проблем околу набавките на квалитетни намирници. Значи, јас мислам дека нема собственик или нема главен готвач кој што нема такви проблеми. Особено во Охрид овдека. Зборувам не само за свежите зеленчуци и намирници, него и со месото. Значи, го имаме тој проблем константно на квалитет. Значи, јас имам реагирано и кај инспекторите за храна и ветеринарство, кои ги контролираат тие производства во местната индустрија, да речам. Не секогаш добивам исти квалитет. А од иста местна индустрија добиваме различен квалитет, како викаме тура со тура се различи. Мора да се построги во сите тие работи, зашто ние генерално имаме проблем, а и гостите имаат. Да, гостите точно знаат што бараат. Реално. И сега деновиве во Охрид престојува Младен Перишич. Вас ви е добро познат. Гледачите сега ќе го видат. Станува збор за познат професионален готвач од Белград.
Господинот Перишич работи кулинарски емисии на неколку познати телевизии во Србија. Во моментов е во Охрид, точно ја познава, ја знае убавината и квалитетот на македонската кујна, сака да ја промовира надвор и ја промовира, колку што ја знам. Посебно е воодушевен од зачините кои што ги имаме тука кај нас. Имате вие соработки со него, верувам дека ќе ги интензивирате во следниот период. А предлагам во следниве минути да погледнеме разговорот кој што со господин Перишич го водеше мојата колешка Александра Кутушевска-Ристевска. Ке го слушнете точно што мисли за Охрид, за македонската кујна и за квалитетот кој што го надеем. Да, останете со нас. Почитувани гледачи на регионалната одва телевизија, се наоѓаме во хотелот Нова Ривиера, каде што имаме еден прекрасен гостин, имено познатиот готвач во Република Србија Младен Перишич, кој што воедно е автор на повеќе дела од областта на гастрономијата, но и иницијатор и организатор на еден натпревар за готвење на средновековни јадења. Но за тоа малку подоцна би почнале со она што е главно поводот кој што тој гостува во Охрид. Добар ден, добро вечер, добре ни дојдовте во Охрид. Подобро да ве снајде. Како се чувствувате? Одлично. Кај овие? Одлично, како и секогаш. Еве ме овде кај вас, како што рековте, дојдов во Охрид потполно непланирано. Мојата долгогодишна пријателка Маја е собственичка на овој хотел и дојдов на гост еден ден, а останав 4 дена и еве повторно се вратив. Тоа значи дека ви е добро? Да, тоа значи да е прелепо. Тоа значи дека е прекрасно. Да се заблагодарам на овие пријатни луѓе кои секогаш ме дочекуваат пријатно и срдечно, како да се познаваме 100 години. Тоа е причината зошто повторно дојдов и нивниот природен пристап на настаните и љубезниот став, така што јас во еден дел се чувствувам како охриѓанец и ќе дојдам повторно. Так, навистина ми е драго. Освен гостопримството на охриѓани, предпоставувам дека и охридската храна и кујна ве привлекува тука. Тоа е главна тема. Тоа е главната тема. Јас кога дојдов овде првпат реков дека сакам да јадам се што има овде, да пијам домашни пијалаци, да јадам домашна храна. Можам да ви кажам дека сум пријатно изненаден и одушевен. Досега не ја познавав оваа кујна. Одушевен сум од сирењата, од колбасите со праси со крупно месо, инаку сите домашни производи и знам дека овој крај е познат по шумските печурки познати ни светот. Јас овде ги замолив нашите готвачи од хотелот да ни представат нешто, па да можам тоа да го представам уште некаде да се види кујната. И тоа изобилство и разновидност на храната е многу важно, бидејќи тој судар на цивилизации и култури доаѓа до едно богатство, како археолошко, кое исто како гастрономската понуда која е овде присутна. И тоа мора да се проба овде и да се доживе. Подготвувате, имаме тука органски, значи органски произведена храна, што е можно е важно не само за вкусот, туку и за здравјето на консуматорите. Како не, како не, сама таа чиста вода. Како не, самиот тој, самата таа чиста вода, едно огледало на сето ова и сета таа риба е сигурно многу вкусна. Имавме прилика да ни подготват готвашите да пробаме и сите се воодушевени. Имаме многу гости од Србија, Турција, Грција и тука владее една хармонија и покрај нивните различности и вкусови и културни разлики, сите се воодушевени од охридската исхрана. Па еве јас и често ќе ја представувам и би ми било чест да повикам неколку готвачи во мојата емисија да дојдат да ми подготва неколку охридски специјалитети. Србите се чести гости, традиционални гости на охридската ривиера во Охрид. Да. Сигурно и тоа и голем придонес има и храната. Сигурно. Да, сигурно. Кој е наш дошол во Охрид, ја пробал храната и уживал во ова прекрасно езеро. Овде има што да се види. Гарантирам дека секој повторно би дошол. Од охридската храна се трудам да пробам се. Се уште не сум одлучил што ми е добро и што е најдобро, бидејќи многу е тешко да се одлучи. Вие обожавате да експериментирате со храната, тоа го правите и на најпознатите телевизиски канали во Република Србија, каде што не сте гостин, туку сте домакин во емисијата. Па да, или спремам, или причам, или... Да, или подготвувам, или зборувам, или работам. Сега сум моментално на утринскиот програм на телевизија Пинг и тука во живо ја подготвуваме брза и ефикасна храна и тоа го правиме во брза и опуштена варијанта, за да им докажеме на гледачите дека тоа не е ништо тешко, дека е лесно и убаво. Еве како што ја работевме енциклопедијата на зачини. Тоа е книга која ја направивме многу интересна.
Да, јас сум автор на книгата, но не можев јас тоа сам да го направам ако не постоеше цел тим на луѓе кои работеа со мене, а тие се медицинскиот факултет, ботаничката градина, центарот за испитување на намирници, нутриционистите и сега сите со една намирница даваа свое гледиште, истражување, а јас сето тоа го склопив низ гастрономијата, како е најдобро да се користи. Работиме на средновековната кујна на Србија и тука работевме на надпреварувањата во подготвување на средновековни јадења во Европа и тоа се покажа многу добро, бидејќи откривме нешто што е наше, нешто што е заборавено и нешто што е ново и интересно. Каква била средновековната храна, како се подготвува? Тоа е главно питање. Тоа е главно прашање. Кога ќе почнеме од средниот век, тогаш на овие простори немало домати, пиперки, граф, пченка и слични намирници и таа комбинација на месо и овошје која била присутна доста во јадењата, била присутна робата, бидејќи постот бил задолжителен и таа комбинација на нашите зачински билки која била присутна како во исхрана и како храна и како лек. И тоа било таа убава хармонија на природата и човекот кога се живеело онака како природата нешто носи, така и човекот одел во чекор со природата. Здрава храна и подолг живот. Да, да. А на надпреварот за средновековна храна исто така ја подготвувате оваа храна средновековна што... Да, да, па доста е тешко да подготвиш средновековна храна. Не се и садови кои што се користеле во тоа време, нели, за да биде сето тоа поавтентично? Да, ја морам. Ми идем... Ние одиме до таму да биде се автентично. Буквално до изработка на тие средновековни садови, ги копираме тие садови. Правиме јадења, се трудиме да ги подготвиме на оган, на камен, на меч и тоа е атракција која е многу тешко да се подготви. Треба многу готвачи да работат на еден подолг период и треба за да се состави тоа еден подолг временски период за сето тоа да изгледа убаво. Сето тоа после надпреварот верувам дека го конзумирате. Епа живи. Добро дошли. На здравје. Добре дојдовте овде во хотелот. Како е да се биде пред телевизиските камери? Како е да се биде пред телевизиските камери? Вие веќе сте телевизиски човек во на познатите канали. Па знаеш како, ја... Знаеш како, јас додека готвев, не ме ни снима, не ни знаев. Јас цело време работам. Редко имам прилика да зборувам, бидејќи цело време ме тераат да работам за да можат да дегустират. Да бидеш готвач е многу убаво. Интересно е што вашите јадења ги вкусуваат и познатите политичари и други видни личности во Србија. Па јесте. Па да, во главно тоа се некои побарувања, некои специјалитети. Зависи кои се гостите, со што сакаат да ги изненадат и кол кафе буџетот. Во главно ете предмалку ја споменавме средновековната исхрана. Тоа често го спремавме за специјални гости, па тогаш мораме да подготвиме и садови, да се подготвиме да направиме атракција. Така имаме периоди кога е во прашање исхрана со рибни специјалитети, ловечки специјалитети и доаѓаме до повеќе различни теми и гастрономски понуди што представува едно богатство. Вие тоа им го готвите на вашите нели, клиенти, на оние што сакаат, но што најчесто вие јадете? Ја? Да. Што конзумирате? Ја јадем све. Истражувајки... Знаете што, ја јадем све. Јас јадам се. Јас на вистина јадам се и не признавам здрава храна. Бидејќи секоја храна е здрава храна. Се мора да се јаде, само мора да се биде умерен во се. Јас често на луѓето кога им спремам некое необично јадење за кое имаат став дека не сакаат да го јадат, па кога ќе го изедат, потоа им кажувам што е тоа. Е тогаш е на вистина добро. Така, секогаш е така. Дали, која е разликата помеѓу охридската кујна? Ви имавте прилика да се запознаете со охридската кујна, со традиционалните јадења овдека. Каква е, која е разликата, која е близкоста со вашата национална кујна? Па знаете како, јас се доста... Знаете како, јас доста се дружам во Белград со луѓе од Македонија и имам многу добри пријатели. Имам пријатели кои се музичари и нивниот начин на издржавање емоции низ музиката е така специфичен што тоа не може да го направи ни еден друг народ во Европа. Потоа се оригинални, единствени и никој не може да ги копира. И така исто видов дека во исхраната го имаат истото посебна подготовка, посебна некоја жица која никој не може да ја повтори и пошто се на вистина единствени. Што се однесува на сличностите, многу е блиска кујната една на друга, но во начин на изразување, подготовка и вкусови се оригинални едните и другите.
немав друг избор. Ја завршив средно школу во Херцег Нови, таму немав друг избор. Или угостителство, или гимназија, или механичар. Но бидејќи немам раце за механичар, одлучив да готвам. На вистина тоа го сакам и убаво е што имам среќа во животот да ја работам работата која ја сакам. Од сите светски кујни не би можел да се одлучам да дадам точен одговор. Секаде има нешто што е врвно, не би можел да се одлучам. Бидејќи пораснав во Херцег Нови, сакам да подготвувам риба и морски плодови, но сепак тој вкус на сирењата и суво месо целиот живот ме прати и ме враќа во моето детство. Вкусот е нешто за мене и употребата на зачини нешто магично. Бидејќи со тоа ги задоволуваме сите сетила, визуелно ги покриваме сите бои, потоа имаме звук од здравицата со вино и можеме да ги исполниме сите сетилни ефекти и да дојдеме до адреналинска екстаза со убаво друштво, храна, музика и добро вино. Да, тоа не смеам да го пропуштам со оглед на тоа што првиот пат дојдов на еден ден, а останав 5 дена. Сега дојдов на 10 дена, а веќе сум тука 15 дена, така што не знам уште колку ќе останам. Да ми беше лошо, сигурно ќе бев заминат. Овде во Охрид, кога и да дојдам, многу се дружам со луѓето од овде и така најдов на многу пријатни и здрави луѓе и тоа е причината повторно да дојдам овде. Едва и чекам, секогаш сте добре дојдени. Да, да, може и така. Ви благодарам. Ете, убаво е кога те фалат, гордост е кога те фалат, но да не испадне дека странците повеќе го ценат оно што го имаме ние тука обично. Но на, да се надеваме дека... На некој начин сега за сега е повеќе така, странците ценат повеќе него. Така, само што да кажеме дека за господинот Перишич со своите специалитети ги удостојува познатите политичари и познатите лица, не само во Белград и многу пошироко. Затоа и велам дека добро ќе не презентира онаму каде што ќе престои во следниот период, затоа што знаеме дека тој прави надпревар на средовековна храна, така да во секој случај добра презентација ние во моментов, му благодариме во секој случај и веќе кажеме дека може би ќе се интензивира вашата соработка во иднина. Некој коментар евентуално за она што го чувте од господинот Перишич? Искрено се радувам дека такви луѓе постојат кои се интересираат за нашата конкретно кујна. Значи има и други исто готвачи светски на доста високо. Да, бевме дури на многу високо ниво. Место како кулинарска дестинација во 2016-та да, дури со Мишелин звезди, да. Кои навистина се фасцинирани од она кое го имаме, но искрени се во тоа дека ние се уште го немаме тој терк на храна, на подготовка на храната, значи различни технологии на храна, во самото готвење некои ние народски си ги викаме куварски финти. Така, да. Кои тие ги користат и добро е што ќе дојдат кај нас, значи со самата таа соработка се нешто ќе научиме и ние од нив. И ти од нас, значи, заради автентичноста на нашите јадења. Да. Јас пред се сакам да му се заблагодарам на нашиот колега да. За искреност, за искреноста што ја кажа за нашиот град и нашата убавина. Само сакам да напоменам, кај нас треба малце да се ангажираме во смисол да правиме поголема соработка со други кувари, со други кујни. Треба кај нас да се направат секој што е собственик на ресторан или хотел, да се направи соработка со другите хотели што се надвор од државата, да имаат размена на искуства, значи да се појди таму, да се види што точно таму се работи во кујна, што нуди хотелот. Сакам да кажам, требите што појке размена, то побогати, ке сне во самото искуство. Добро е вака што идет колегите што не посетуват. И јас сум имал можности, па сум бил во Белград. Еве се надевам дека ке сум и гостин, како во неговото шоу, да ја презентирам Охридскава кујна. И така, јас сум презадоволен да имат поголема соработка не само со Србија, и со Хрватска, и со Црна Гора. Самиве со свеници на ресторани да барете персоналов да го пуштат да на обучување надвор од самава држава.
да се стекне некое поголемо искуство. Да не биде тоа искуството само од увека да е од градов. Знаете градов кој што нуди, али морат да направиме, да имаме посовршен кадар. Да ни олестит нас и на сосвениците, и нас како колеги, чуми имаме посовршен кадар, ние ќе сме многу по-високо уште рангирани. Со такви искуства, мислам дека комбинацијата на интернационалната кујна или конкретната кујна каде што би ја разгледувале, да земеме за пример со Србија, Хрватска, Бугарија, Црнагора, и да ја искомбинираме со нашите намирници во нашата традиционална кујна, јас мислам дека би излегле многу добри, уникатни артикли. Мислам како храна. Така. Но морам овде да ве прашам, значи зборуваме цело време за храната, подготовката. Имаме ли доволно кадар во нашите хотели, ресторани, во моментално, таблици? Моментално е многу недостаток на кадар. Тоа е дефинитивно. На што се должи тоа? Имаме средно училиште, имаме факултет кој што треба да ги нуди тие кадри. Баха. Дали не работат овие кадри по струка од кога ќе завршат или? Жалосно за Охрид како град и како туристичко место, што од година на година Огостителско училиште е надолу. Ќе ви кажам прост пример, пред едно 15 години, ете моја генерација, завршуваме генерацијски, по 100 души готвач генерацијски завршуваме. Сега, жалосно, ова година излегве 7 до 8 души готвач. А знаете зашто прашам? Значи, оваа професија оди во многу нагорна линија. Значи, да. Треба многу млади днината да ја гледаат токму тука, со оглед на тоа дека Охрид навистина прераснува во туристички центар, кој што многу треба сега се вложит во млади деца, млади луѓе да влезат. Сите знаеме, ние, еве и мојот колега шетан по повеќето кујни и ресторани, сите гледаме која генерација работи уште во кујните. Тоа е жалосно и самата локална самоуправа го знае тој проблем. И тоа треба да се вложит што повеќе во младината. Значи, имаме еден период сега кај што за некоја година, полека старите ќе се оде во пензија. Да. Имаме проблем, нема кој да ги замени. Да, што е квалитетот, не фи или она по модарство. Ама и не го примаат новото, да. Тета што ништо не вложуваме за младите. Ништо не вложуваме за младите. Велите не вложуваме. Дали младите сакаат да научат и дали имаат желба да пробаат да... Сакаат. Еве, јас искрено имам тим од Огостителско училиште, кај што ги носам по надпревари. Сега, од 1 до 6, се одржуваат 15-тиот интернационален фестивал, значи на светско ниво, во Истанбул. Надпревар, кај што јас лично зедов тројца од Огостителско, значи пред се тие име желба, јас му сум ментор, правиме една екипа и ги носам на светски надпревар. Значи, што сакам да кажам, сакам, мене не ми е проблем што ги носам, сакам Угостителско училиште, локална самоуправа, сите да се ангажират, ако носам јас годинава тројца, в година дојме шо повеќе, да дојдете, да помогнет. Имаме проблеми финансиски сериозно, за ше еден надпревар во Турција, ке не коштат преку 300 евра. Минимално, ако се помине со 300 евра, тоа се пари. Секој да сакат, нема финанси. Значи, тука треба спонзори да се најдет, да дојдет луѓе што ќе финансират во тие деца. Факт е дека тие деца нема да му го заборави то и дека ќе се одразит после неколку години. Секој што финансирал ќе види дека тоа што вложил не му било залудно што вложил. Дека ќе извадете стручен кадар со тоа што ќе направиме реклама и во Угостителско училиште да од година година растит, да не од како што е сега намалување на бројов, да растит бројов на запишани. И јас апелирам малце за да се ангажират пред уписна година, мора да се направат некоја реклама за Угостителско кампања, мора конкретно за нашата струка. Мора да имат кампања да ги насочат младите. Дека е исплатливо.
Па и вашата и келнери општо во туристичкиот сектор мислам дека многу фали кадар. Имам не период пред едно 15-20 години кај што немам не проблеми со кадар, зошто идеја од Источна Македонија работеа тука. Е, тука имаме пак еден проблем, што, например, ти од Источна Македонија не се постојани. Да, сезонски. А нас искрено ни требаат, особено на нашите ресторани, овдега, кои работат преку цела година, мораш континуирано. Цела година континуирано и квалитет да извадиш и квалитетен персонал да имаш. Тука го имаме тој проблем. Недостаток. Имаме тука и проблем, например, знаеме дека Охрид е најбројно во иселување. Значи, дајте да направиме во градов да ги задржиме пред селуѓево, а има работа за сите. Значи, да направиме комплетно тимој, да има секој ресторан, да има што да понудит, да не дојде во ситуација цела Охридска ривера да се жали дека нема персонал, а то се знае по која причина. Тука губиме квалитетот. Губиме квалитет на услугата. Колку и да се трудиме ние да се бориме, не можеме со тој проблем да се избориме, значи дефинитивно треба владинава да ја вклучиме во сетот. Што кујната не е само главниот готвач. Така е. Вие ќе го сготвите, ќе го средите, ќе го затоа што веќе кажавме, не е само уметноста во готвењето, уметноста и во сервирањето, нели, после тоа, значи целата од самата набавка на намирници до крајниот производ, до чинијата пред гостинот, сето тоа треба да е исконтролирано и да помине низ цел тим. Значи, не е еден човек кој ги работи сите работи. За самото сервирање ќе прашам, значи до неодамна беше некако како тренд и за пред туристите претежно се гледаше да се сервира во земјени панчиња, тави. Така. Дали тоа се уште го има или одиме? Значи за некои посебни пригоди или во зависност кои се гостите, нормално со ако се оди со претходна нарачка со пример ден два или доколку ги знаеме, тогаш да во мојата кујна конкретно гледаме тоа помодарство веќе да го вклучиме, да се тргнат тие работи, пошто се работи за интернационален ресторан. Затоа јас викам тука треба да се селектираат самите ресторани. Ако сакаш да работиш како национален ресторан, користи само национални намирници, традицијата да ја задржиш и тогаш сервира и во традиционални садови. Значи веќе кога одиш кон помодарство, а веќе гостите, како што кажав и во почетокот, дошол пред 10 години, пробал веќе во земјено, сега ајде да му смениме малку, значи да биде помодерно. Јас сакам да кажам, кај мене во кујната е сведено на модерен начин. Значи, имат асоциација, ВАКС, кај што ги имат сите стандарди, кои се, како треба да се служит. Кај ме е во кујната, јас не вервам во други кујни и не сум видел до сега како што баре странски гости, али да поише, еве, правиме Германија да бидиш гостин, али Швајцарија, никој па нема келнер да донеси ладен тајнер. Кој овдека никој не ги топли тајнерите. Јас кај ме во кујната имам спроведено систем да не излези ладен тајнер. Топло јадење и, што ми е многу специфично, и си имам капак. За секој тајнер излегат кај мене со капак. Значи, сакам да кажам, многу професионално мора да се работа за да се привлечиме гостите. Не мојме ние да се заебаваме во некој. Да го оставиме она традиционалното, да го оставиме на ресторани и места каде што е руралниот туризам. Значи, старските рецепти, значи, старскиот начин на готвење, кој не можам да кажам дека треба да го занемариме. Да, значи, многу важна работа е за како една голема алка од тој синџир. Да се јади селенина бачило со комат. Да. Значи, тоа нека си биде таму каде што треба да се служи така. Шом сме веќе во градот, шом веќе сме малце модернистички, тоа е да ги преиначиме работа. Да ги припазиме сите тие стандарди. Само што да прашам, дали има прибирливи гости од типот да бараат органска храна и дали може тоа да им се понуди, значи ако го побараат органски произведена храна, дали го имаме и тоа кај нас или нема до толку? За сега редкост е. Редкост е тоа. Значи не можам да кажам дека
нашиот регион овдека е слаб со органска храна. Јас можам слободно да кажам дека органска храна за мене е секоја храна која е произведена во локалното место. Така. Значи не мора да е со етикета. Да не се кинески моркови. Така и се ама и ќе пишува дека или кромидот или лукот од Кина кој што ми доаѓаш. Да. Немаме на тоа да гарантираме дека е а увезена се храна е она која е произведена во некоја бавча нива тука во близина на Охрид или негде. Да, но со тоа им се дава можност за екзистенција на сите. Точно, значи тој склоп мораме да го унапредиме. Локалните жители кои се занимаваат со земјоделство да можат директно да ги пласираат своите производи во објектите. Так, значи да не оди откуп нема да не оди преку никакой. Да не оди преку трето лице преку так, пазарот. Значи тој проблем го имавме, го полемизиравме со пазарниот инспекторат исто, кои нормално се според законските так, регулативи мораат да ги запазат тие. Јас како угостител не можам директно да одам од нива од бавчака и некој да му давам да му го платам Македон, на рака. Типва, или не е така да му платам на рака и да го искористам тоа, а сум сигурен дека тоа е пооргански него нешто што ќе најдам спаковано. Така. И стандардите ги имате задоволено, верувам, затоа што знам од кои кујни доаѓаат, значи хасапот во секој случај во целост, да, да, но халалот. Дали и кога, пошто не се сите задолжително да ги применува, значи станува за сега, халалот не е до тоа. За сега тоа го правиме еве кај мене на за посебни пригоди или гости кои со навреме ќе се најават. Значи имам посебни садови, посебни. Значи има можности да, за тоа. Да, така. Кажавме халал и хасап дека се применува, дека сме во целост подготвени за секој тип на туристи кои што ни доаѓаат, да го понудиме она што треба да им го понудиме. Значи во секој случај она што досега го чув од овој разговор, вие сте задоволни од професијата, недостасува кадар, а може да се пофалиме и да понудиме многу. Да, не се користи доволно, како промоција македонската храна треба да биде многу поинтензивно, понападно можеби. Во секој случај нападно. Треба повеќе да се организира, еве имаме Охридско лето, преме маве доволно. Да, на огромна манифестација, манифестација. Зошто и во текот на Охридско лето ние да не организираме, зошто да не организираме некој настан во што нудат хотелите, рестораните, каква храна ние нудиме. Значи, сепак морат, било кој период од годината, ние морат да ваѓаме нешто и да презентираме надворот од нашава земја, за туристите да го видат. Не е проблемот, јас ќе го сликам, тој ќе го сликат и интернет, ќе оставиме и ќе го гледат. Проблемот е да насочиме тука да дојдат и на лице место да видат и да вкусето. Имаме мусака, тафче, гравче, многу-многу убави јадења кои што треба да ги промовираме. Да се надеваме дека, еве, и со овој разговор може би ги поттикнавме повеќе да размислуваат, но сепак горди сме што ви имаме и вас како готвачи, што имаме што да понудиме, нали? Вие сте само дел од она што го нуди Охрид, навистина имаме квалитетен кадар во Охрид, препознатлив кадар, туристите точно знаат, они кои што дошле повторно се навраќаат. Некако и традицијата, мислам, и на Охридјани се враќа, ако не повеќе, барем за викенд, може би да ручаат во некој познат ресторан, хотел, објект на Охридската ривиера. Така да одиме напред, нели ни се враќа, поточно ја креваме таа кулинарска култура и да се гордееме, нели со она што го имаме, да го промовираме што повеќе. Ние сме отворени за соработка со секој кој е заинтересиран за таа кулинарска култура да се подигне на повисоко ниво. Така. Како во секоја професија, така и во вашата си има проблеми, но да се надеваме дека ќе се елиминираат навремено и дека еден по еден ќе се решаваат, така да следната прилика кога ќе зборуваме, еве, повторно за награди да зборуваме, затоа што каде да одите, се враќате со грст награди, се надеваме дека така ќе биде и овој пат на надпреварот кој што го споменавте. Ви благодарам на вистина што бевте гости во Импромту, ми бевте многу интересни гости денеска и драги гости денеска, зборувавме за една многу убава тема, се надевам дека ќе ја зачнеме во некоја следна прилика повторно. Ви благодарам. Ви благодарам на вистина. Почитувани, тоа беше разговорот посветен на македонската кујна, на она што го нуди Македонија и на квалитетот на храната
кој што го имаме и нудиме. И благодарам на вистина што не следевте и се надевам дека ако не друго барем апетитот ви го отворивме со овој разговор. И благодарам на вистина што останавте со нас. Имајте пријатна вечер.